Од денеска па до 7 октомври во сите градови во земјава се собираат потписи за референдум за 18-месечно породилно отсуство. Потписите се собираат во подрачните канцеларии на Државната изборна комисија, а активистите од граѓанската иницијатива 450 породилно очекуваат дека ќе ја остварат целта. Со овој предлог закон ќе се зголеми платеното отсуство од работа поради бременост, раѓање и родителство од сегашните 9 за едно дете и 15 за повеќе деца на 18 месеци за сите мајки кои во моментов се на породилно отсуство. Од денес почна собирањето на потписи по повод иницијативата за промена во Законот за работни односи, поточно се бара промена на член 161 став 1 и 7 и член 167. Иницијативата е поднесена од лицето Снежана Кузмановска. Потребно е да се соберат 10.000 потписи. Истите се собираат на шалтерот на Државна изборна комисија, подрачно одделение Битола. Граѓаните потребно е да имаат важечка лична карта. Интересно ми, така посебен впечаток ми остави што и доста машки лица од машки пол се потпишуваат. И истата ќе трае од денес 20 до 29 до 7.10. Работното време е од 7:30 до 15:30 часот. Рековте дека интересно е тоа што еве и мажите ја поддржуваат оваа иницијатива. Значи ли тоа дека за прв ден има доволно заинтересирани битолчани да ја поддржат иницијативата? Да, да. Уште од утринските часови доста граѓани дојдоа се потпишаа и, како што укажав, и од машки и од женски пол. Предлогот ќе ги вклучи и мајките кои во моментов се на породилно отсуство, а право на потпишување за ова референдумско прашање имаат сите граѓани на Република Македонија над 18 години кои имаат право на глас и би сакале да ја поддржат иницијативата. Потписите ќе се собираат во период од 17 дена, и тоа од 20 септември до 7 октомври, во канцелариите на ДИК во сите градови на Македонија.